300.000 денари од општинскиот буџет одвои општина Штип за сервисирање на возниот парк на Штипската противпожарна единица. Имаме подобрување на механизацијата, на возилата. Општина Штип направи тендер со кој што издвои околу 300.000 денари за сервисирање и доведување во идеална состојба на овие возила кои што ги има противпожарната единица, со што сега сме целосно подготвени да го дочекаме летниот период и летните горештини. Затоа уште еднаш честитки до пожарникарите за денешниот ден, нивниот празник. Сепак сѐ уште недостасува дел од опремата за лична заштита на пожарникарите. Во делот на кадар сме 100% пополнети, значи овде нема што да интервенираме. Во опрема секогаш техниката оди напред, значи мораме да ја следиме. Пред сѐ би сакал луѓето, односно професионалците, да бидат обезбедени со лична заштита опрема. Во тој дел, како територијална противпожарна единица, сме најслаби, така да кажам. Денес Штипската противпожарна единица го одбележа Денот на пожарникарството. Во посета на штипските пожарникари денеска им беа дечињата од детската градинка Вера Циривири Трена. Кога ќе пораснам, сакам да бидам пожарникар. Шко интересен, студогнат, силен, фрел и бесен. Не се плаши, со вода и црево тој храбро го гаси. Штипската територијална противпожарна единица брои 38 пожарникари. За гасење на пожарите во Штип и Карбинци на располагање им е возен парк кој го сочинуваат пет возила, од кои едно теренско. Со средства од ИПА фондовите, општината планира да набави противпожарно возило за гасење на пожари во шума и набави опрема за вработените во противпожарниот дом.